Здраво, дечки! Као што гледате, на нюсите сме и денеска ќе се менјаме на овој дечково, ќе му го давам овој султан, а он ќе ми го даде овој котринг. Значи, така. Така. Значи, да правам договор. Да правам договор. Не. Помош, некој до мене ќе правам за мене и тоа. Телефон 0, некој. Значи, ќе правиме замена. Чекай да го тргнем ово. Еве, значи му викаме да отключи. Значи отключи момак. Еве ДЛ, значи све овде има. ДЛ, од овде ДЛ. Добро. Окей, сликаме дека е негова. И ц. Ме. Ајде. Значи. Ме, вади до... Вади еден лист и пен... Пенкало од... Од мајца. Го става листот на... Не подпишува до Г. Хайле. Е така, значи, сако ми измами, секам све да ми се врати, значи. Значи, дечки, ве молам, дайте ми поддршка ако ми знаме. Добро, мора да биде поголема. Но, илјада, десет илјади, сто илјади. Кој илјади? 20. Следно.
Сако избега, значи... Измамник. Измамник. Ета го. Значи, измамник.